Ева, още една се дружиме во нашиот шанк со Либеро Бенд, така е, по втор пат. Дали тоа значи дека сте втор пат овдека во Селект, во Струмица? Не, не сме втор пат во Селект, многу често сме во Селект, една месечно имаме обезбеден датум и така, одлично ни оди. Првото интервју што го правиме беше некада околу година дена помина од тогаш. Тогаш имаше една песна со видеозапис, а сега имате нова песна со повторно видеозапис, така? Точно, за како да се вика песната, може да... Новата песна се вика Чекајме. Излезена е. Излезена е, да. Ја има на YouTube. Точно, да. Го има и спотот, може да го погледнете. Сето тако сум, не знам дали би разбрала како живеам јас. Одам со срцето право во неволи, твоите свилени години не се вредни за ни. Натерав да ме засакаш толку, пак те оставам јас. Чекај ме во топла постела и мирисај короза дива и бела. Чекај ме и ако сега спремаме нов проект со неколку нови кавери и уште една нова песна со спот како летно хитче спремаме. Ајде да ги представиме Либеро Бенд. Овака до мене фронтменот или пејач на групата, може да се каже дека сте фронтмен? Па сите сме фронтмени и сите подеднакво работиме. А не мора некој да биде фронтмен. Она најнапред. Јас најнапред стојам, ама не сум фронтмен. Фронтмен. Име и презиме? Иван Јованов. Александар Темелковски, бас. Бас гитара. Дејан Стојановиќ, тапани. Бранко Марјановиќ, гитара. Соло гитара и... Александар Тасовски, клавиатури. Клавиатура. Вие сте пет члена, така? Пет члена има овој бенд. Само ти си вокал, немаш нешто, не помагаш нешто во пратечи гитара и така? Пратечи ми пеат бубњарот и басистот. Они се пратечите вокали. Само си пееш. Има кој бев да направиш. Бев на еден ваш настап и на еден поголем, можем да кажем, настап. Бевте пред група, тоа зборувавме за Желјко Јоксимович. Има нешто сега такво повторно да излезе? Епа да, значи, еве, ќе каже... Ајде кажи. Па бевме пред нова година, декември, точно не се сеќавам кој датум, бевме пред група на Амадеус и на Хариџиновиќ, што гостувал во Метрополис. Па здравје, ќе видиме, сега има уште два големи настани, нешто имаме во најава, ама... Летово нешто нема да има, еве Струмица, Open, ние мора да ја изрекламираме. Доаѓам, дали може би сте поканети, дали ќе бидете дел од Струмица Open? Па, не сме поканети, ама се надевам. Еве, јас ќе пратам покана до организаторите да ги поканат овие млади момчиња да бидат дел, затоа што веќе имате и што да покажете, имате и ваши песни, кавери ќе правите, на кои песни може да откриете? Епа, ќе правиме еден народен сплет, значи нешто повторно ќе има некој српски сплет, планираме повеќе овој пат на народната музика да се задржиме, ќе видиме како ќе биде, мислам нека одлично ќе помине во јавност. За ново, е да се вратиме на новата песна, за текстот, за музиката, кој, што, како е одговорен. Па, Александар. Музиката и аранжманот се наши, на бендот. Текстот е на Огнен Неделковски. Снимано е во студиото на Валентино Скендеровски, Enterprise, и видеото е работено од Фабрика Продукција. Фабрика Продукција, од каде е таа Фабрика Продукција? Скопје. Некоја нова пресна, не знам. Не, баш многу стара. Маријан Огненовски, веројатно го знаат повеќето
како постар работник во таа бранша. Што оди така бавно, еве, за една година, една песна, еден спот. Наредната година кога ќе правиме интервју, тогаш третата песна ќе дојде на ред и спотот. Здрави албум, вали? Да, здрави. Ајде, како, имате нешто во план, нешто напишено, некои текстови, акорди за други песни кои што еве ги планирате да бидат дел од вашиот прв албум? Па сега за сега да помине третава песна, мислиме дека до наредната година ако повторно правиме, а се надам повторно ќе правиме во брзо време за албум. Колку години веќе постоите? 3 години. Точно 3 години пред некој ден на 24 мај славевме 3 години. Значи чекате да наполните 5 години да излезе албумот и на 5 годишнината еден официјален проект еве од вас, да? На 4 годишнината. На 4, оо, значи за брзо ќе биде тоа. Дали е вистина тоа дека во Скопје претежно групите кои што се од Скопје, своите настапи најчесто, тоест парите најчесто ги заработуваат на изостанатите градови во Македонија. Па може да се каже дека така, да, бидејќи во другите градови повеќе ги цедаат бендовите, за разлика во Скопје повеќе се застапени двојката и диџеите, значи аранжери, пејачи, диџеите. Значи ви смета тоа што еве донесо еден закон да нема музика од типот турбо фолк или фолк музика во пределот на центарот на градот. Така е, нели, таму не може да се... Меѓутоа, тоа само за дискотеките. Да, да. Само за дискотеките, како што знам. Кафолинијата не важи тоа, значи... Немате само... некој настап таму во кафолинијата? Не, во имаме често во клуб Тао сме. Значи, бевме петоци, сега сме сабати. Значи, најчесто настапуваме секој викенд сме, значи, во Тао. Значи, тоа се рачуна за општина центар, значи, само на ниво на општина центар. Да. Тао, клубот Тао се наоѓа на железничка станица, значи тоа е општина аеродром, таму е дозволено и таму имаме често свири. Одлично. Јас ви посакувам многу успех затоа што еве на третото интервју ќе го оставам да биде поопширно, каде што ќе биде и албумот, па ќе има за што повеќе да зборуваме. Јас се извинувам што овие два прекрасни члена на групата не успеав да ги прашам затоа што некако не ми беа на дофат на микрофонот. Но наредниот пат и тие ќе дојдат на ред, да, и ќе направиме едно поголемо интервју. Јас ви посакувам многу успех, ќе имате успешен настап вечерва. Ние сме Либеро Бенд, се гледаме на некој шанс.